После успешната инвазија на Норвешка како пилот пазар, кинескиот Build Your Dream е подготвен за освојување и на остатокот на Европа. За почеток, како први земји во кои ќе се продаваат електричните возила на марката се избрани уште Шведска, Данска, Холандија, Белгија, Луксембург и Германија, на кои подоцна ќе им се придружат Франција и Велика Британија. За сега не е познато кога ќе се стартува и на другите европски пазари, но сигурно нема многу да се чека. Овој колос на кинеската автомобилска индустрија своите надежи за конкурентниот европски пазар ги полага во три модела, два кросовери и една лимузина. Подготвеноста за нивно комерцијално лансирање ја изразија со објавувањето на референтните цени за Германија, кои нималку не се скромни. Во Build Your Dream силно нагласуваат дека возилата се развиени, имајќи ги предвид европските купувачи, на кои, за да се искорени било каква недоверба, им се нуди 8-годишна гаранција за батериите. Понудата ја предводи компактниот Atto 3, кој се одликува со Dragon Face дизајнерскиот јазик. Има 204 коњски сили и батерии кои ќе му овозможат поминување на 420 километри, а ќе чини 38.000 евра. Неговиот постар и поголем брат Tank, со кого започна освојувањето на Норвешка, има седум седишта, по еден електромотор за секоја оска, со вкупно 516 коњи и автономија од 400 километри, а ќе чини дури 72.000 евра. Идентична сума треба да се издвои за елегантната лимузина Han, која го има истиот погонски систем, но со едно полнење може да помине 520 километри. Кинезите не објавија колкави им се амбициите за продажбата.